К15! 600, ма две гајби ова, имаш, не? 720 евра, за тебе со 700 ќе ти го даваме, за стален муштерија. Да не се ситничариш. Слушај, не е проблем, ја ќе дадам, ама сакам ова да се провери уште еднаш, пошто прошлиот пат дигитронот ти беше баш дарен, покажуваше 27 насто повише. Истиот е, зашто, нели можеме и на рука, не. Добро, батка, шо правите празни муабети цело време? Добро, бе. Добро, пратите ли шо се дешава, бе, надвор? Скочиле, бе? Све е наопачки, бе, све. Шо е ова, бе? Шо е наопачки, бе, точно, шо е? Батка, све е наопачки, бе. Абе, идам на улица, луѓе ме среќаваат, ми викаат: „Добро, бе, вие шо ја направите некој скеч, да ги закачите ова политичари, бе, да видам, све е наопачки, бе.“ Абе, шо? Нема, не ми се прави муа. Добро, бе, шо смени, кој, как ќе му, за шо да ги закачиме, бе, точно? На човеците таман му тргна, гледај убаво му оде работа. Абе, кај да отиде, сегде ги прибра. Абе, еве, како ја, не? Абе, ти знаеш ли, ние уште малку и на марче конкурираме, и на марче, на пример. Зошто, бе, да му отежнуваме работата? Зошто, кому оде? Шо, со сила? Батка, ние Веќе ти опозиционер е, бат. Абе, сега гледај ги реално работиве. Ние додека се спремаме да ги закачиме, они на нас ни го закачија. Шо ни го закачија, бе? Закачија. Албанско знаме 50 метара на Илинден. А македонско камо? Шо? Чудо големо, албанско знаме во каво на цел Илинден ни го. Не, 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 тоа беше грешка. Ама и човекот кажа на телевизија, тоа беше техничка грешка. А тоа Не, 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 не беше техничка, тоа беше лично грешка. И тоа го знам тачно на кого беше лично грешка, али што да превзимаме? Е, шо грешка беше? Не, мислам, не сакам да превзимаме ништо зашто се толерира пет лични грешки док не. Иначе грешка беше, тоа не. Добро, шо грешка беше? Шо? Ти сакаш да кажеш дека го покри Илинден. Не го покри Илинден албанско знаме. Беше само 75 метри од овде. Требаше уште 50 метра од оваа страна и 50 метра од оваа, е, тогаш ќе го покриеш цел Илинден. Тоа е Ден на знамето. Тоа е лично на тој беше грешка. Не, шо ја ти кажам, мислам, не се прави муабет. Све е наопачки, бе. Добро, бе. Чи пратите ли новини? Пратите, јас сум бил вечната опозиција. Пратиш новини, правиш муабет со луѓе. Како може? Абе, ти си у стање да измислиш нешто само да излезе. Ти, абе. Батка, бе, читаш ли весници, бе? Војската ангажирала агенција за обезбедување да ги чува нив. 100 и кусур илјади евра агенција за обезбедување да ја чува касарната. Војска, па нели војската стражи, кој треба кого да чува, бе? Ами добро, може ли да се деси, еве да речеме, есен е. Така? И шо? Војската отишла да собира лисја. Ти си бил у војска? Си бил ли? Си собирал ли лисја? Ами треба ли некој да ја чува касарната тие ден? Тачно е, тачно е, така е. Сега, само да се лафе нешто. Ако не било есен? Абе, слушај, може собирале маслинови гранчиња, може собирале, галаби нурале, утре свечености ќе се одвиват, треба ли галабчиња да пуштиме со маслиново гранче у уста, као порака за мирот низ светот? Ај, молим те само. Ама не, не го знаеш ти, него, вака е за сите работи. О! Шо, ма, гледајте ги реално работиве, све е наопачки, бе, луѓе, бе. Дај, не се, ќорави ли сте, бе, шо да ви кажам? Зашто, извини, тоа? Добро, бе, еве, наопачки е. Наопачки, све е наопачки. Зашто тоа што е наопачки, тоа е сосем природно, бе, тоа ти е чиста физика. Зошто од обична физика да се прави проблематика? Тоа се чисти физички закони, тој не можеш да го менуваш. Кога некоја ствар ќе го земеш, ќе го завртиш наопаку, автоматски дното искача на врвот. Што се не ти е логичко и не можеме да разбираме. Стварно мислам. К15!